овој период споменав и пред малку за одење во театар, затоа што не знам, односно секој период од годината е убав за да се посети убав театар. Нема театар, односно каде што не знам, нема убави представи, да, или да има убава беше, енергија и слично. Особено е значено за најмладите да се научат на еден убав, не знам, од мали нозе, убав цвет. Да, од мали нозе да им го врежеме некако тоа во музичињата, дека да се оди на театар е навистина убава, една магична работа, каде што, впрочем, и ке им се случи магија на самата сцена. Па да, магија и за возрастите, а камо ли за... Апсолутно, јас обожавам да одам во театарот за деци и младенци, бидејќи секогаш имаат фантастични представи, бидејќи секогаш имаат баш онака, се случува една магија на сцената, каде што уживаш до максимум со сите да. Заможни сетила. А има и еден убав јубилеј, односно одбележување е 350-та изведба на представата Убавицата и Дзверот. Така, мислиш Убавицата и Дзверот? Добро, така држи вода. Навистина голем јубилеј. Мора да кажеме дека театарот за деца и младенци работи со полна пареа. А откако директорката Катерина Илиевска-Силјановска е особено на чело на оваа институција, се случија и многу позитивни и подобри промени во однос на овој театар, така да ја имаме конкретно низе да зборуваме и за премиерата која што се случи во неделата, и за овие 350 изведби, и за тоа како, кон крајот, еве на 2018 година, ќе го заокружиме целиот труд и целата работа на детскиот театар. Добре ни дојдовте и добро утро. Добро утро, добро најдов и поубава најава не сум имала до сега. Ете, супер. Посебно се Убавицата изведба. 350-та изведба. Може малку околу тоа еве да се осврнеме. Утре ќе биде односно изведбата на ова јубилејна поред представа. Да, што да, значи секар. Убавицата и Дзверот еве за театарот за деца и младенци? Убавицата и Дзверот е синоним за овој театар, еден од поважните моменти за овој театар, за театарот за деца и младенци. Нема дете кое што не пораснало, еве да речеме, со таа представа. До ден денес ја памтат дечињата кои што оделе, сега се големи и повторно сакаат 20-тина години имаат сега тие деца што обжиле. 350 изведба, тоа не е шала на вистина. Пред точно 20 години е првата премиерната изведба на оваа представа, 98 година. Значи има полнолетство, има... Полнолетство има оваа представа. И се уште е актуелна и се уште се бара карта плюс. И знаете што е најинтересно, што истата екипа се уште игра, истата актерска екипа се уште. Цели 20 години е истата. Со исклучок, мислам, оние што се уште на сцена се истите, но за жал имавме една неубава случка Игор Маджиров кој што беше во таа представа. Нели го изгуби својот живот, не е веќе меѓу нас, но секогаш е со неговата енергија, секогаш е меѓу нас. И Олгица Христовска играше на почетокот во оваа представа. Таа си замина од театарот, си отиде на, мислам, нејзин избор беше да оди на друго место. И нејзината улога ја превземав јас, така што оние што се на сцена што ќе ги видите во оваа 350-та изведба се истите луѓе кои што играат од самиот почеток. Браво, тоа е уште еден печат или уште една потврда за значењето и за тежината на оваа представа. Точно, значи не е комплетно променета, да речеме, екипата се. И се Убавицата се уште изгледа убаво. Да. Не сум јас, не гледате во Убавицата е се уште убава, така. А Дзверот е уште Дзвер. Дзверот е се уште актуелен Дзвер. Само неговата... Да, Дзверот е Дзвер. Негова улеснителна околност е што маска е Дзверот, па так, може да се вади, така што без разлика колку години има. Но не и само маската да ја ставиш, туку треба и да го одиграш. Во неделата се... Принц, скаколка, водителката и така натаму, таткото на Убавицата и волшебница, злобница, волшебница се вика мојата. Много е потешко да се биде на сцената кога станува збор за театар, за деца и младенци, за тоа што станува збор за малку посензитивна публика. Како не? Почувствителна, можеби некогаш и не знам, некои да се исплашат, па да се створат негативни ефекти. Да, значи, точно, особено ние помали дечиња, верувам. Се плашат. И јас се плашам, не па... И овој мојот лик има, да речеме, маска.
И на почетокот воопшто не ја сака децата нормално реагираат mm-hmm. лошо, посебно затоа што таа волшебница го претворат овој принцот во звер. Mm-hmm. Но зошто го претвара? Тоа треба да се свати, затоа што принцот е многу разгален и така натаму не сака да слуша, не ги почитува сите оние животни правила кои што би требало да ги почитува и затоа се претвора во звер, за потоа да свати дека каде сгрешил mm-hmm. и повторно станува. Принц се разбира на крајот. Така. Во неделата се случи премиера на уште една нова представа. За која представа станува збор? Да, во неделата беше... За прв пат правевме кај нас во театарот еден, така да речам, слободен експеримент. Детски мюзикл за деца, mm-hmm. во кој учествуваат и деца. И глумеа деца, и пееа деца. И возрастни актери се разбира, но и многу дечиња. Пет машки деца кои што беа како носители на действието, актери, и останатите беа женски, тие генерално беа хорче, пееа, мислам, во сонговите. Имаат снимено во студио одлични песни, но паралелно пеат и во живо за време на сцената, но сепак се работи за представа во живо, ако... Мислам, мораше да бидат снимени песните за... Јасно, така, не дай Боже, некој гласот ке му се фати или така натаму. Инаку, таа представа е работена според композиции на 50-тина години стари композиции на Александар, маестро Александар Джамбазов. Mm-hmm. Практично ги оживеавме нумерите на Джамбазов кои ги правил за потребите на тогашната радиотелевизија Скопје или Златна Славече, фестивалите и така натаму, кои фестивали се требале. Мислам, Джамбазов бил се разбира маестро на ниво на цела бивша наша Република Југославија. И му ги оживеавме песните, ги преработи, ги реаранжираше исто така големиот музичар Дамир Имери. А сите тие работи ги спакува, ги среди во неговото студио и ги продуцираше Александар Митевски. Супер, одлична така, екипа, наистина. Одлична екипа, одличен проект направивме. Mm-hmm. Се нафати да го режира тој тежок проект Виолета Джолева, една исто така режисерка, така позната кај нас, која што долги години живеела и работела во Сарајево. И задоволни сте како помина премиера? Еден од гостите што игра кај нас во таа представа е Драган Спасов Дац, така специјален гостин е. Да. И многу сме, генерално сме многу задоволни. Децата се најзадоволни, а публиката изреагира на моето така изненадување пријатно, супер. Еуфорично, одлично изреагира. Одлично. Сега може би се навивачи на тие што се учесници во представата. Добро, но ќе видиме понатака како ќе оди. Јас сум доста реална, мислам. Ќе видиме понатака како ќе реагира публиката. Важно, за почеток се даде една убава каписла, нели, една убава енергија, па понатаму останува да се види како ќе се развива. Што е она што е еве сега овој период така доста актуелно во театарот за деца и младенци? Па, знаете како, декември месец на кога завршува... Ќе почнат ли некој пред новогодишни? Не, завршува годината, сега направивме една премиера, овој јубилеј значаен, многу значаен за нас, го значуваме. И морам да напоменам дека 350 изведба немала ни една представа, не во нашиот театар, туку воопшто во ни еден театар во Македонија, немала. Не постои 350 изведба на една представа. Браво, браво, тоа е стварно јубилеј. До 300-та некаде стигнале Солунски патрди или некои други Болбаво во представи во Драмскиот театар или во некои, не знам точно во кои други театри. Но ова е нешто што е многу важно сега ни се случува. И до крајот на декември имаме интензивно представи. Да, кој што тековно си до 30 декември, заклучно со 30 декември имаме представи, така што нема што ново да се прави до 30 декември. Апсолутно. Доаѓа дедом Раз кај нас на крајот од месецот. Да. И кај нас враќа, не се секирете, последната недела. Колку сте ке ти задоволни од еве изминатата 2018 година, во смисол во однос на посетеност, во однос на тоа што вие го направивте како представи, во однос на ансамблот кој што работи таму и така натаму, една целина да ни дадете. Колку сте конкретно вие задоволен како водичете на таа институција? Јас мислам дека остваривме добар резултат 2018. Uh-huh. Значи, на оваа позиција јас дојдов летото 2017, нормално, додека се седне на тоа жешко столче. Така е, треба, така е. Не е едноставно. Треба малку време да се сконцентрираш.
со започната една премиера претходно, мислам представа што се работеше, излеговме како премиера веднаш таа иста есен 2017-та, веднаш почнав друга представа и не е важно еве 2018-та да ја зборуваме само, а бидејќи за се друго сум ви кажала, јас сум овдека, јас овде се чувствувам како дома, во тело ме често доаѓам. Трета дома ми е, прва ми е мојата нели дома, втора ми е театарот. И овде трета. Некако јас можам слободно да си кажам. Слободно и ќе ни биде честа која тоа така. И четврта премиера со овој мюзикл заокруживме годинава. Браво. Многу представи одигравме. Цифрата на одиграни представи годината ќе ја знам за некој ден точно, сега немам таков статистички податок, не е ни битен. Публика имаше многу, се разбира дека како што кажа Гоце на почетокот, овој период е по богат со публика, побогат со луѓе, може би затоа што веќе е надвор студено и така натаму и се ближат и убави празници. И луѓето повеќе сакаат да си го поминат времето на ете такви културни активности како што е театарот. Празници се ближат, представи се нижат, а? Се нижат представи, да, да. Одлично, одлично. И мислам дека сум задоволна. Си ја реализиравме четврта премиера, реализиравме оваа година 2018. Во една година четири премиери, тоа е одлична цифра. Публика секогаш имаме, но бидејќи е мала салата, знаете како? Сега и тоа е меч со две оштрици. Јас пак ќе речам сум многу реална. Ако навивам за театарот со цело срце, да сум многу реална. 112 седишта имаме само. Сакам да имаме 212, да речеме, или 200, барем. Мислам дека е тоа доволно. Па тогаш ќе се пофалам дека ги полниме салите. Колку има драмски? Так, так. Некаде околу 300 и нешто, може би повеќе се. Како прв човек значи, на театарот, да се зголемат бројот на седиштата на очекувале поголема сцена се барали на пример по нов театар се бара театар, да цима, така во преговори сме во соработка во разговори со ресорното министерство наше изградба на нов објект или нов на веќе постоечки некој нов објект не треба бидејќи овој нашиот објект е во склоп на една зграда да тука кај нема да локацијата е многу убава во суштина меѓутоа е навистина мало нема место за проширување да не може ни нагоре ни надолу ни лево ни десно тоа е просто за паркирање не се е комплицирано малку, нели? Но како и да е, тој простор има волшебна енергија. Веќе 20 години на тоа место постои. А театарот постои како театар, предходно немал сцена матична 28 години. Убраво. Се знае ли веќе плановите за 2019-та година? Отприлика што би се работело, како би се работело или? Тоа се уште не се знае конкретно, зашто чекаме нели одговори од Министерството за култура. Врз основа на нашите понудени проекти кои што би ги работеле во 2019-та, да видиме што ќе одлучи Комисијата за драмска дејност. Тоа се уште не е на нас. Значи, некаде втората половина од јануари ќе се знае што ќе се работи. И веднаш започуваме во февруари со нов проект. Супер, штом ќе имате нов проект, секако дека ќе ве викнеме повторно. Тоа е известно на... дека во февруари почнуваме. Да. Утринска на Телма, 9 часот и 3 минути, тука негде веќе мораме да се одјавиме. Ке ти ви благодарам многу што бевте дел од Утринска на Телма. Ајде уште еднаш само да кажеме. И ве канам да дојдете. Утре, Убавицата и Ѕверот, ќе биде точно 350-тото или ќе помина 350-тото? Не, утре ќе биде јубилеот 350-то издание на Убавицата и Ѕверот. Во петок ќе веќе реприза на премиерата која што беше Земја во која не се стигнува се вика. Земја во која што во текст која не се стигнува. Оливера Николова морам да споменам познатата наша авторка македонска. Ете, значи среда и петок, вие со вашите дечиња, со вашите најмлади, можете да отидете и да ги погледнете овие две прекрасни представи, кои што театарот за деца и младенци секогаш ги прави баш онака. Совршено добро. Многу причини и понатаму да го посетувате театарот за деца и младенци и да бидете дел од театарските представи.